нов за ова понатаму во емисијата, а сега почнуваме со ракометот, машкиот ракомет. Викендов немаше настап за екипата на ракометниот клуб Прилеп, меѓутоа веќе в среда има надпревар во Охрид. По повод овие актуелни настани во врска со машкиот ракомет и ракометниот клуб Прилеп, гостин во студиото е Данијел Андоновски, лев бек на ракометниот клуб Прилеп. Добро вечер. Добро вечер, почитувани слушатели. И гледачи, видите, ова се гледа како на телевизија. Андоновски, Андоновски, Андоновски. Јас паметам презиме во Андоновски, ми е многу познато. Од Охрид доаѓале уште во 90-тите години во Прилеп, тогаш Прилепскиот клуб се викаше Тутунски комбинат. Паметам Крсте Андоновски како тренер на Тутунски комбинат, потоа Горан Андоновски како еден бескорпомисен борец, ракометар на Тутунски комбинат. Сега еве во серија трето презиме Андоновски, Данијел Андоновски. Продолжуваме. Како да продолжува некоја традиција, како да Охриджани, односно семејството Андоновски, го влече нешто на кај Прилеп. Да кажеме кои се овие дедоти, е Крсте, а татко ти е Горан, така? Да, точно. Дали си слушнал за нивните години поминати во Прилеп, во Тутунски комбинат? Првиот историски настап на Тутунски комбинат во Европа. Мојот дедо, односно Крсте, беше тренер, ја водеше екипата. Мислам дека играа против словенска екипа. Да, Андор Јадран се викаше екипата. Од Козина. Таму играше исто и мојот татко, тука помина, мислам, две сезони. Доста успешно. И ево, сега продолжува традицијата со Андоновци. Значи, Крсте Андоновски како одличен тренер беше, тој, за жал, е починат, која почина, отприлика, има сигурно десетина... 2003-2004, така. Значи, повеќе од 15 години, да. Многу одамна. Многу одамна. Беше познат како стручњак, тренер, но татко ти исто така беше еден голем борец. Имаш слушано и за него како настапуваше. Особено тука во Прилеп. Сите и беше ми, и репрезентативец. Сите ми кажуваат дека негова, особено во одбрана, бил доста истакнат и дека имале голем успеси тука заедно. Исто така мојот дедо бил селектор на младинска селекција на Југославија. А уште во времето на Југославија. Да, сигурно Горан, добар дел од кариерата, може би онај врв кој достигна тука некаде во тие години кога настапуваше за Тутунски комбинат и постојано беше повикуван во репрезентацијата на Македонија, бидејќи во одбраната, кога тој беше во одбраната, не можеше, што се вели, ни топка, ни човек да помине. Така. Сте разговарали сигурно за тие времења со... Сме разговарали, да, и за неговата репрезентативна кариера и тогаш, за разлика од сега, имало само 12 играчи во составот на... Во состав. Да, во кој состав? Само сега се 16 играчи во селекција, тогаш биле 12 во состав за екипа на репрезентација. Да, во записникот легува, да. 12, да. Точно, во тоа време такви беа прописите. Во тие 12 легуваше и Горан Андоновски. Зошто тој толку се определи, специјалност му беше одбраната? Тие карактеристики ги имаше? Една жестокост? Жестокост, агресивност, движење со нозе, интелигенција. Тој не признаваше нешто дека е некој незадржлив. Да. И најголемите ракометари не може така лесно да поминат во таа одбрана каде што беше предводник Андоновски. Но секогаш во одбрана го памтиме. Дали тоа и во современи во ракомет се практикува стрикно одбранбени ракометари? Се практикува се уште, но тој бил халф, а сега најчесто па се практикуваат средина или 3-4 позиција. Дефанзивци, специјалци. А што е она што бара тренерите во два правци? Бидејќи во сегашноста во ракометот
сите играат многу побрзо од предходно, има и полуконтри, брз центар се сведува. Многу е битно за еден играч да игра во два правци за побрза транзиција. Сега и нормално дека повеќе се уморуваат, но затоа има 16 души во состав, така да може повеќе замени да има. Добро, се развива, па и ракометот како игра, тоаш немаше брз центар, сега по последниве десетина години може би брз центар, па и еве и голманите се во напад, имаше тука неколку измени во прописите, дали беа во оние што ги носеа маечки на брз маркери, или пак сега во дресови, вистински голмани или пак играчи. Што мисли за тие промени во ракометов? Допринесуваат за интензитетот и за и многу подобар е за око ракометот, многу поатрактивен. Значи ракометот да се приближи до оние најпопуларни спортови како што е фудбалот, можеби и кошарката тука. Добро, значи многу убави години поминаа тука периоди, дедо ти Крсте и татко ти Горан, и а како е твојот впечаток за овие две години тука во Прилеп? Како си примени? Што те привлече тука во Прилеп? Во Прилеп најпрво ме привлече, бидејќи сме моментално најмлада екипа во Суперлигата, во просек на години. Доста се работи доста тука со млади играчи. Исто така ме привлече тренерот Кузмановски, кој беше еден централен бек од кој можеш многу да се научи. И така имаше добри услови за напредок, турнири обезбедени, припреми. И до сега све се одвива во ред, све според планот. Ти си многу млад, 19 години, и одма го напушти Охрид за да дојдеш во Прилеп. Чинам дека беше и во Скопје едно време. Доаѓам од екипата на Вардар Јуниор, каде бев позајмен на година од екипата на Охрид. И потоа со Охрид ми заврши договорот и се преселив тука, во Прилеп. Потпишав двегодишен договор. А како од Охрид појде во Вардар? Зошто се одлучи Вардар, една школа позната, престижна? Вардар Јуниор тогаш беше проект исто со млади играчи во Суперлига. Вториот тим на Вардар. Исто ти е настапуваат во Суперлига, Вардар Јуниор. И се одлучив една година, мислев дека е добро, бидејќи Охрид направи екипа која ќе се такмичеше за плейоф и немаше многу простор за развиток на млади играчи. И морав да се преселам таму. Како помина таму во Скопје? Исто така имавме неуспешна сезона, но потоа имаше некои компликации со клубот, па се го смена името за да останат и во главно окей беше таму, научив доста работи. Имав и неколку тренинги со првиот тим на Вардар со тренинг. Овие вистински професионалци, големи професионалци. Со големите професионалци, да. Велам, тие професионалци, но и вие овде во Прилеп личите на професионален клуб сега. Бејќи сте во и таква конкуренција, Суперлига. Што мислите за тоа, професионалци, полупрофесионалци, аматери? Аматери се... Која е тука проценката? До каде сте? Ние сме тука, мислам дека професионалци, бидејќи имаме тренинг секој ден и два пати во неделата имаме и по два пати на ден тренинг. И посветени сте, значи. Сите сме посветени, многу ретко некој, мислам, никој од клубот не работи, сите се само посветени на спортот. Да. Дали може би влијаеше на пресебата во Прилеп дека и предходно татко ти и дедо ти биле во Прилеп? Дали може би тука нешто влијаеше тоа или пак сегашна состојба? Најмногу сегашна состојба. Што имаше слушано ти за Прилеп? За клубов, кој ти беше впечаток од сега? Знам дека ми кажа дека Градов многу сака спорт и дека исто се следи ракометов. И дека во пред долго време, кога беше Тутунски комбинат во Европа и кога се играше во салата во Тутунски горе, дека многу се сакал ракометот, се пратил, имало многу публика, традиција, атмосфера, да. Традиција, да. Тоа го знаев кога доаѓав тука. Добро, да те прашам сега, на последниот напрел не беше во екипава на Прилеп, со Радовиш, постигната беше убедлива победа. Што беше причината? Некоја повреда слушнавме? Имав повреда на скочен зглоб, која добив на тренинг,
но со физикални терапии, со брз процес на оправување, веќе сум се вратив на тренинзите и го очекуваме на преварот со Охрид. Кога се случи таа повреда? Пред можда две седмици, две недели. Значи, брго е санирана таа повреда, па како се случи рехабилитацијата толку брзо? Мислам дека најмногу ми помогна докторскиот штаб на клубот. Имаме многу добри доктори кои работат со нас и на тренинг и после тренинг со тие физикални терапии. Секој се присутни на тренинзите и не натпреварите сега? Имаме доктор што е присутен на тренинг, имаме посебен доктор за физикална терапија, за вакви повреди што се случуваат, кои не може да се санираат на терен веднаш. И имаме уште еден посебен доктор, тој е веќе за предоперација, потешки повреди. Значи, цел еден тим се грижи за вашето здравје, за вашата состојба, так, да бидете подготвени. Кои се тие тројцата доктори? Првиот е Кристи Шоковски, тој е клубски физиотерапевт, тој присутува на тренинзите. Еден од нив е Игор Мицовски, тој е физиотерапевт за баш за физикална терапија, за масажи, крцкање, местење. И последниот е градоначалникот на град Прилеп, доктор Борче. Тој слушаме дека бил и дежурен лекар на последниот натпревар со Радовиш. Да, да, еден многу лав гест од негова страна и тој и пред да стане градоначалник исто така секогаш беше со нас, секогаш ни помагаше доброволно. Тој беше спортски лекар и пред десетина години кога постоеше женската екипа Жито Прилеп. И не му е прв пат тука да е со спортот. Добро, значи, од огромна важност е и лекарскиот тим да е секогаш со еден спортски клуб. Нормално. Добро, спомнам ли, сега докаде повредава, дали е целосно санирање? Целосно санирање, тренирам со 100%, да. Све е во ред. Добро, еве, да видиме сега, сигурно, не беше лесно од трибина да се следат овие надправи кога беше повреден. Потешко на трибина, отколку на паркет. Нормално. Но, како и да е, се продолжува понатаму, Прилеп веќе оди во Охрид, твојот роден град, в среда, против Охрид. Што можеме тука да очекуваме? Тука може да се очекува една голема битка. Охрид атакува на плейофот и на излез на место во Европа. Можам да кажам дека се големи фаворити, бидејќи имаат многу голем ростер на играчи. Но мислам дека не очекува еден доста интересен надпревар и ќе дадеме се од себе. Сега се речеш од Охрид, каква е таму атмосферата ракометна? Дали наслушна нешто? И тие очекуваат еден добар надпревар со доста надигрување и борба. Охрид во последно време многу вложуваше во ракометот. Дури се бореше и за излез во Европа, чинам дека беше тука меѓу подобрите екипи во Суперлигата. Сега како е, дали се одржува на тоа ниво? Да, моментално се одржуваат. Претходните две сезони влегува во плейоф, односно едната се случи короната, инаку исто така има обезбедено место во плейофот. И сега атакуваат исто така на Европа, како пред неколку сезони. Како Охриджани гледаат на нашиот тим? Дали тука може би си се сретнал со некого? Сигурно познаваш доста од играчи на Охрид. Да. Не следат, не сите надправари ни ги анализираат. Значи, не да наречем се плашат од нас сама. Еве, јас имам еден записник, да видам само Јагош Браунович, сигурно е од странство, настапува за Охрид, Христијан Ковачевски, Крсте Андоновски, еве, не може никаде без Андоновски, и овде Крсте Андоновски, за кој Андоновски станува збор? Тој ми е братучет, прв. Значи, против него треба да настапуваш? Да. Па како ќе иде тој дуел на близки роднини? На терен сите сме исто, сите сме играчи, сите одиме на победа, така да после надпреварот ќе се поздравиме, ќе спомине се добро, но на терен. За него да ни кажеш
Колку годишен е тој, на која позиција? Тој има 30 години, настапува на левата крилна позиција. Веќе долги години е во Охрид, има и настапи во Европа со екипата на Охрид. И... Искусен играч? Доста искусен играч, да. Може би ќе имате и дуели? Жестоки, во ракомето сите дуели се жестоки. Најчесто, да. Еден спорт, машки спорт, борбен спорт, затоа и се случуваат повреди. Дали може би наликува на татко ти Горан по борбеността, Крстен Андоновски? Може би не толку, но гените и граница некоја се одржува. Откаде тој стана ракометар, откаде доби инспирација, дали може би од ова што дедото и татко ти беа ракометари? Да. Значи цело семејство спортско ракометно. Понатаму Филип Кривокапич, ова е еден од подобрите голгетери на екипа, колку што гледам, според ова што, на предходниот напред, што постигнал 6 гола. Познати е тој? Да, црногорски интернационалец. Јас кога бев во Охридене тренинг се запознав со него. Сега наша работа е да го затвориме. Добро, Наум Костов. Тој ми е добар другар, заедно настапувавме за младинска репрезентација, за Final Four игравме младинци, освоивме, вице-шампиони бевме, нашата генерација. Тоа беше 2000-та. За која екипа тогаш? Река Охрид. За Охрид, значи Охрид има добра школа? Да. Младинска школа. Филип Николов, Мице Шилегов, за нив да ни кажеш нешто? Тие се од нивната десна страна на паѓа, значи двајцата леваци. Се работи за млади играчи, сигурно? Да. Околу 22-23 години. А кај нас да беа, сигурно немаше да ги викаме млади, туку едни од повозрастните во екипа, бејќи во прилепо 21 години е просекот. Да. Михајло Младенович. Тој беше избран на списокот за сениорска репрезентација. Лев бек, одбранбен играч. Од каде е тој? Србин, но доби македонско државјанство. Потоа Иван Тасески. Тој дали е охриѓанец? Охриѓанец. Пивот. Еве, постигнал 2 гола на последниот надпревар. Филип Грубор. Српски интернационалец. Значи, доста странци. Мартин Манасков. Ова е веќе од семејството Манаскови. Да. Помладиот Манасков. Што мисли за Мартин Манасков? За Мартин Манасков од Река Охрид. Добар играч, тој е му еден од лидерите во нападот. Тој преку него одигра, да преку тој е како организатор. Брат му е нешто повеќе, многу повеќе попознат, бидејќи настапува за репрезентација на Македонија. Имаше и некоја повреда, не знам што се случи со него, со таа повреда. Никола Ристески. Исто дел од вице-шампионската генерација, младинска. Стефан Додич. Ево е најмногу голови постигнал, 9 гола на последниот меч. Да. Пред 3 дена потпише договор со екипата на Келце, Полска. Значи нема да биде среда? Не, од наредната сезона оди, од налето, 2022 година. Значи договорот е потпишан, но се уште не е заминат? Да. Че треба да се посвети внимание на овој голгетер, гледам 9 гола постигнал на последниот надпревар. Доста талентиран играч, исто еден од организаторите на играта и... Значи млад играч? Млад, да. Кристијан Димитриевски. Исто, дел од вице-шампионската генерација. Алекса Милошевич. Српски интернационалец. Доста странци набројавме до сега. Околу 5. Да, а ако сите се во иста постава, тогаш ќе доминираат странците. Овде пишува дека е Раде Стојанович тренер на Охрид.
И Раде Стојановиќ своје времено беше одличен репрезентативец и рекометар во Македонија познат. Добро, еве, кажавме за екипата на Охрид, меѓутоа, секојаш велат дека добро е да ги следиш квалитетите на противникот, но сепак сам одлучуваш како ќе играш и колку ќе дадеш на теренот. Битно е да се даде максимумот. Вие подолго време веќе се подготвувате за овој меч со Охрид, бидејќи беше сега викендов празен. Како ги поминавте овие денови од напревод со Радовиш па до сега? Со доста интензивно тренирање на почетокот. Имавме и по два тренинзи на ден и се посветивме и на физички напор повеќе, за да бидеме спремни и во следниве два дена не чека тактичка припрема за напреварот. Значи денес имате тренинг и утрешните веќе и последен. Да видиме сега за екипава на Прилеп. Александар Тренчевски се смета еден од повозрасниве во екипава, пивотот. Потоа тука е Бојан Вренцовски, сигурно од помладиве. Еден од најмладите, да. Лео Дамчевски. Исто. Многумина допрва треба да ги запознава публика, веќе таму публика практично малку има во овие две критични години во салата од Ристевски Ричко, но доколку се преселите во Незална сала, ќе има поголем број на публика, како што некогаш ги знаеше сите ракометари и резервите и оние што конкурираа за тимот. А сега помала е шансата некој да ве познава подобро, бидејќи не може да дојде таму поголем број публика. Сега колку публика се собира на трибината? Околу 100 до 200 максимум. Толку е и дозволено. Значи, Казим Рустамов, тој дојде од Грузија. Да, имаме тројца грузики интернационалци. Моментално се со нивната репрезентација има предквалификација за светско првенство. Кој ќе се вратат во екипата? Вечер. Значи ќе можат да бидат во екипа да се Охрид. Тоа е добро. Дали имаш информации како таму помина за Грузија? Да. Заврши второ место во групата и нема да одат на предквалификација, но има доста добри настап. Добро е што имаме репрезентативци од друга држава. Значи Казим Рустамов, еден играч кој често пати гледаме се запишува меѓу стрелците. Тука е Христи Биковски, млад играч. Иван Ангелецки. Хари Павлов, со него имавме разговор пред некоја емисија. Тој постигна 10 гола на последниот меч. Да. Што мисли за него, за неговата форма? Одлично ја искористи својата шанса и мислам дека неговата форма ќе оди се нагоре. Давор Шоковски, едно попознато име, уште од предходно бидејќи многу млад, почна да настапува и од него многу секој се очекува од Давор Шоковски. Исто и тој, иако има 23 години, се смета за еден од поискусните во екипата и мора и како домашен играч да е лидер. Тука Антонио Бурчевски го гледам често пати, Стефан Лозановски, додека не дојдеме до Реваш Чантурија. Е, многу млади играчи, но Реваш Чантурија. Што мислиш ти за Реваш Чантурија? Тој колку години веќе да не ги броиме, наближува до кај 40-тата сигурно. Да. Што мислите за него како играч, а сега и како помошен тренер има улога во Дубов? Мислам дека еден одличен играч кој едно може би 15 години настапува во лигата, во нашава лига, и буквално има видено се што има да се види во македонскиот ракомет. Може доста да се научи од него? Да. Може да се научи секогаш. Исто така и ние капитени секогаш не посоветува за како и за надпревари, па и за живот ни дава совети за све.
Некако е чудно како и на овие години тој често пати е и меѓу најдобрите стрелци, а некојаш и најдобар стрелец. Еве, со Радовиш постигнал 6 гола. Константен. Секогаш е меѓу најдобрите стрелци, да. Дали тој и уште ќе продолжи да игра? Па се надевам дека, ако нема некаква повреда, би продолжил, мислам. Сега, добро се носи во споредно со останатите? Да. Како да е млад, едноставно? Нема разлика. Ако не знае човек колку години има Чантурија, сигурно не би му дал толку. Никогаш. Добро. Христијан Милошевски тука е, тој е повратник, меѓутоа и тој имаше некаква повреда. Имаше мала повреда, но исто така и таа беше брзо санирана и исто така е спремен за преварот со Охрид во среда. Синиша Павлов, да го спомнеме, Стефан Христовски, Миријани Гавашелишвил, и тој е од Грузија. Еве, меѓу стрелците, каков играч е тој? Среден бек и одбранен играч. Сигурно го дава својот придонес. Од странство, кога се носи играч, се носи некој квалитет, сигурно. За голманот Зураби Цинцадзе, да кажем. Одличен голман, сега исто така беше за грузиската репрезентација. Доста константен, ни помага на екипата, сите сме заедно и атакуваме на победа. Често правите ги одличуваат и голманите. Да, придонес, кога има некои зицери кои ќе се одбрани, па сите добиваат некако... Адреналин. Добро, дојдовме и до стручниот штаб, тука Горан Кузмановски, Рубин Лашковски, исто твои тренери и со младинциве. Ајде да направиме една споредба со овие тренери што си ги имал, и Горан Кузмановски има сличности тука, има некои разлики, има нешто ново што има кај Кузмановски? Тренерот Кузмановски има поминато низ многу тренери во својата кариера. И мислам дека од сите што ги има поминато, го има извлечено најдобриот дел од нив. За разлика од тренер, исто така и е како добар психијатар за во текот на преварот. Психолог, по-добро. Психолог, да. Добар психолог. На психолошки план, кога се гледа неговата улога? Дали во некои моменти кога противникот води, кога треба се направи пресвет? Што ви кажува тогаш? Дека знаеме и можеме. Значи, едно охрабрување за екипава. Да. Ние го знаеме како еден многу смирен човек, со еден благ речник. Дали е таков и на надпреварите? Не е некој избувлив темпераментен, како што има и такви тренери? Не е избувлив темпераментен, ама добро се ја познава работата и со неговиот начин се постигнуваат резултати. Дали се интересни тренизиве или се тешки, што ги води Кузмановски и неговиот помошник? Никогаш не се монотони или досадни, секогаш и да се тешки, премногу физички обтеретливи, знае да не занимава со топка. Вие како млади, дали некојаш си велите, леле, ова е многу тешко, како може да се изврши оваа задача, се даваат сигурно задачи? Дали ви паѓа најтешко оние физички подготовки, кога се на физички план? Тие базични се викаат. И физички, и психички се доста тешки, но таа е веќе една база која знаеш дека мора да ја обработиш. Физичките припреми траат околу 3 до 4 недели, знаеш дека мора да ги обработиш и дека после тоа си спремен за цела сезона да одиграш. Усвари од летните до зимските припреми, тие ти се една база која мораш да обработиш и која ќе ти трае. Како ги поднесуваат овие подготовки останатите со играчи? Дали се гледа некоја тежина, дали ги бројат деновите да речат е, сега уште 1-2-3 дена да издржиме, па потоа со топка? Само со топка, техника, тактика? Добро, овдека во РК Прилеп, најчесто и во припремниот период, наутро правиме
физичка припрема. Најчесто и вечерашниот тренинг е повеќе со топка, но исто така има и физички дел. Значи и во текот на првенството, Никол, че сакаше нешто да праша? Па затоа што гледам дека има големи предиспозиции за, за одличен играч на бековската позиција, кажи ми, што најчесто Кузмановски бара од тебе, иако си млад, 19 годишен, понесуваш ли тежина во некој натпревар? Се очекува ли да, да погодиш и кога никој не очекува и на клупата и од твоите колеги? Мојата работа најчесто е да сум лидер на одбраната. Тоа доста се очекува од мене, да, да ја водам, но исто така и за во нападот, точно да се погодат некои битни шутеви, но исто така и многу ни се битни асистенциите, бидејќи асистенциите се исто твој гол. Обично бековите имаат богат репертуар на, на удари, на финти, на асистенции, како што кажа, затоа што се битни асистенциите. На што водиш најмногу сметка на тренинзите? Дали да направиш континуитет на некој удар кој што редко го прави некој, да бидиш специфичен, затоа што играчите си имаат своја, своја специфика, Карабатич има своја специфика, Хансен има своја специфика, Лазаров има свој начин на игра, Стојлов одлично игра, и тоа е препознатлив. Дали да очекуваме дека и од тебе во иднина ќе имаме препознатлив бек во нашиот тим? Доста интересно прашање и во права сезона секој играч е познат по некоја своја карактеристика и пример кога ќе најавуваме некој надпревар, кажуваме тој тоа го прави, тоа е негово нешто. Да, инаку пробувам секој играч најчесто надградува тоа што му е најслабо и потоа може да му стане најдобра страна. Да, надградувам најчесто на, на финтите, на пролазите, бидејќи тука во прилеп играм на малку незгодна позиција, неприродна, на десен бек. И морам, бидејќи потешко е за, за шутирање од далечина од 10 метри од диагонален став, по-добро е финти да ми се добри. Затоа што во, во денешниот модерен ракомет, обично тренерите внимаваат како им се однесуваат играчите, особено они кои што креираат напад или одбрана се на бековската позиција. Кажи ми, кој ти е тебе идол во нашиот македонскиот ракомет и идол кој што моментално настапува или го гледаме сега низ европските и светските ракометни терени? Уф, на светските ракометни терени мислам дека морам да кажам Карабатич. Никола Карабатич. Но... Добро, јас предпоставив, затоа и го поставив прашањето, имаш таков некој физикус како Карабатич. Се надевам дека ќе бидеш идниот Карабатич за нас и да те гледаме во репрезентацијата, а од домашната сцена? Па сега и да каже, и да каже некој Андоновски, ние ќе му прогледаме низ прсти. А зошто Карабатич се поставува прашањето? Е многу голем борец, два правци играч, мозок на екипата, лидер одличен. Уште не ми кажа која специфика сакаш да имаш во твоите раце. Кога се чувствуваш најсреќен? Кога се чувствуваш најзадоволен, кога ќе погодиш? После финта. После финта. Тоа ми делува дека за некоја година... На одување на противникот. Ете, тоа ми делува дека за некоја година ќе имаме и кај нас еден ваков Карабатич. Затоа што играњето со финта значи плюс мозок во ракометот. Не знам дали ќе се сложите. Данил, овде пишува 189 сантиметри висок. Дали е точно ова како податок? Кај тебе? Плюс минус 192. Значи ова е напишано сигурно пред година или повеќе. Дали е доволната, мислиме, дали висината е многу важна на ова позиција каде што играш бековска? Да, доста важна позиција, доста важна карактеристика за лев и десен бек, но не за среден, ти е се најчесто брз играч или технички доста спремен, но за, за лев или, или десен бек е доста вид на позицијата и 192 см се сосема доволни. Добро, како се справуваш со противничкиве играчи, ако има некој што демонстрира една груба игра, што мислиш за нив, за тие играчи? Дали ги избегнуваш, как, како тука се снаоѓаш?
Постојат два начини да се снајдиш во тие ситуација. Првата е да го напаѓаш почесто за да добијат исклучување за поголема агресија, и втората е да му вратиш ти во одбрана со исто грубо игра. Добро, сега да ја погледнеме табелава. Еурофан Пелистер прво место пред Варда, односно исти бодови, но подобар гол разлика Тулчаниве. Што мислиш ти за досегашниот бланс на овие две екипи? Еурофарм Пелистер има еден изгубен надпревар од Вардар во гости само, додека Вардар загуби од вториот тим на Пелистер во Битола. Да, битолчани ви како некако да се помагаат. И се случи една сензација, сега Вардар загуби во вториот тим на Пелистер. Што мислите за тие играчи, вториот тим на Пелистер, какви играчи се тие? Тие се на мешавина од младост и искуство. И влегува многу мотивирано во надпреварот. Вардар може би влезе со едни 50%. И после кога веќе дојде на своите 100, беше доцна. Добро, има уште многу време да се игра до крајот на првенството. Сигурно дека Вардар ќе направи се за да ја обрани титулата. Бидејќи онака е фаворит број 1, иако сега на табелава е со изброј бодови со Еурофарм. Додека за Прилеп 9 кола, 4 победи, 5 пораза. Дали можевме и нешто повеќе? Испуштивме една победа на во првото коло во гостувањето кај Бутел. Доста несрекно, мислам дека тука искуството пресуди. Тие ќе ни беа и заслужени бодови. Исто така го пречекавме тимот на Еурофарм Пелистер 2 и тука можевме можеби да прерадиме изненадување, но се случи, доста солидно и тие 4 победи, 12 бодови што ги имаме. Гледам на часовников, 18 часот, 18:30 имате тренинг. Да. Па да го привршиме разговорот, имам јас уште многу прашања, меѓутоа во друга прилика. Како ти се допаѓа градов Прилеп? Одлично е, све добро сум примен. Уште од лани ова го примен. Да. Исто како, без малку како и Охрид. Имаш овде пријатели, другари? Најчесто од клубот. Каде одиш во слободно време? Излегуваме на кафоле и така. Имаш слободно време многу или гледаш да се одмориш од овие тренинзи? Одмор плюс тренинзи, учење. Значи, учењето тука е, иако професионалец, па како еден професионалец успева и да учи, да се посвети на образование? Може би сега имаме и среќа малку што е онлайн за со COVID офама. Не трпи образование? Никако? Нема штета на таму? Нема штета. И таму највисоки оценки се добиваат? За спортист, да. Солидни. Кои се твоите планови понатаму, докаде мислиш во ракометов да стигнеш, а докаде во образование, во таму образованието, во која насока оди? Студирам... Што сакаш таму да бидеш? Студирам нутриционизам, да постам нутриционист. И... Значи за храната? Да, и да си помогнам себе си со преку храната, преку знањето, да имам исто така и долга кариера. Еве, за крај, која храна ја препорачуваш на ракометариве? Или зависи од местото или од моментот? Зависи од местото и во моментот и од индивидуалецот. За секој индивидуалец можеш да препорачаш посебен рецепт? Да. Што доминира во храна твоја? Еве, кај тебе што доминира? Дали зеленчук, дали овошје, дали месни производи? Умерено од све. Од се умерено, помалку. А коли Чествено, количината колкава е? Надпросечна. Значи, за голем човек треба и повеќе храна. Да. Добро, во друга прилика би изборувале повеќе за ова, за храната, а помалку за ракометот. Сега беше ракометот во центарот на мнението. Еве, ние на крајот дознавме дека и за нутриционизам треба да се зборува. Андоновски, ти благодарам за благодарам, гостувањето.
многу успех и борба, ти посакувам и на екипата во Охрид в среда, па може би да се освоат тие три важни бода и да се видиме, да се слушниме повторно. Се надемо. А сега одиме кратко со музика, а потоа за женски ракомет, па за кошарка, машка, па женска кошарка, стрелаштво, женски фудбал, машки фудбал и така до 19 часот.